се сур за невообичаен гаф на портпаролката на Европската комисија или срамна неподготвеност за соодветен коментар на службата за односи со јавност на официјален Брисел. Ова се само дел од дилемите по денешната пресконференција на заменик портпаролката на комисијата Дана Спинант, која коментирајќи ја вчерашната изјава на Урсула фон дер Лајен за македонскиот јазик, даде одговор кој многу повеќе збунува отколку што објаснува, и тоа во критичен миг, кога власта во нашата држава и поддржувачите на францускиот предлог повторуваат дека со предлог преговарачката рамка се бетонира статусот на македонскиот јазик. Од дописничката на МИА во Брисел, Спинант беше прашана дали изјавата на фон дер Лајен во Скопје може да се толкува како официјално признавање на македонскиот јазик од европските институции. La déclaration de la présidente veut dire ce qu'elle veut dire, que elle parle de la langue que le peuple utilise en Macédoine du Nord et qu'elle nomme comme étant la langue macédonienne. Спинант сепак доби уште една можност да ги разјасни дилемите и отстрани сомнежите, но повторно избегна да даде потврден и едноставен одговор, односно да каже да. Qu'elle dit la déclaration veut dire qu'elle nomme la langue macédonienne. Est-ce que ça signifie une reconnaissance de votre part, du moins à la Commission, que la langue officielle de la Macédoine du Nord est le macédonien? Ça veut dire ce que la présidente a dit. Je ne veux pas m'amuser à interpréter et à donner des synonymes de ces paragraphes qu'elle a, des mots dans ces paragraphes qu'elle a utilisés hier. Ça veut dire exactement ce qu'elle a dit en ce qui concerne la langue que le peuple de la Macédoine du Nord utilise. По изјавата на портпаролката на Европската комисија реагираше националниот координатор за Отворен Балкан и регионални иницијативи во владата Маријан Забрчанец, кој во објава на Facebook побара Европската комисија веднаш да се коригира и да преземе мерки против неодговорното однесување на својата портпаролка, која зборувала спротивно на фактите и спротивно на својата предпоставена. Како своевидна реакција, веројатно може да се толкува објавата на Твитер налогот на председателката на Европската комисија, фон дер Лајен, каде со видеомонтажата од незината посета на Македонија и обраќањето во собранието е испратена повторно пораката дека нема никаков сомнеш околу македонскиот јазик и Европската унија тоа целосно го почитува. Ова сепак не е првиот гаф од портпаролите на Европската комисија и луѓето кои раководат со социјалните мрежи на председателката на комисијата. Еден ден пред незината посета на Македонија беше објавено, па потоа избришано, дека фон дер Лајен ќе се сретне со северно-македонскиот председател и ќе се обрати во северно-македонскиот парламент.